Казанџиска, не знам зошто мене ме прозвавте, прво не бев ни во сала, за да објаснувам за шмизла, кој што бил споменик овде во центарот на Скопје, на улица Македонија, го знаеме подолго време. Меѓутоа, веќе кога ме прозвавте, јас ќе ви објаснам што значи споменикот кој што се, веројатно ве видов на митингот во Струмица, сте го виделе, Струмиченка под маска, за кој што и реплицирав на господинот Торцев. Во едната рака, значи, држи венецијанска маска, а во другата има триаголно знаме. Никаде во македонската историја не се среќава триаголно знаме. А на врвот има тролистен жир. Дали вие знаете тролистиот жир чие обележје? Тоа е обележје на сектата која што пропагира дека Господин Исус Христос не воскреснал, туку се оженил со Марија Магдалена. И јас мислев дека тоа е глупост и незнаење, меѓутоа се повеќе верувам дека тоа е намерно направено. И на крајот, не се нервирајте, ви го честитам роденденот, ви посакувам убав ден. Благодарам.